Рударите од Обрево и Тораница ни на небо, ни на земја. Стечајната постапка оди побавно од нивните очекувања, а судбината ќе им се знае на 4 февруари, за кога е закажано поднесување на извештај на собрание на доверители. Тогаш, оние на кои газдите од Индија им останале должни, треба да одлучат што понатаму ќе се случува со рудникот. Опции има две. Или ќе се донесе план за реорганизација на рудникот, но со друга собственичка структура, или ќе се оди на продажба на имотот на рудникот. Предходно, со 27. јануари е закажано испитно рочиште, на кое стечајната управничка Владица Иванова од Свети Николе ќе презентира дали побарувањата на доверителите се реални или не. Проценката се уште е во тек. Во меѓувреме, околу 1000 рудари од пробишти Пикрива Паланка се со статус невработени. Само на нив рудникот им должи 3 плати и придонеси, а се зборува за вкупен долг на индијците од околу 8 милиони евра.